Тоа што е лето и жешко е причина плюс за општина Ресен своите жители и посетители во овој период да ги нагости со низа културно-забавни манифестации во рамки на Преспанското културно лето 2017-та. Почнаа во јули со традиционалниот, а оваа година јубилеен 15-ти театарски фестивал Актерот на Европа. Одржувањето по трет пат на веќе традиционалните летни джез вечери Ресен 2017-та, популарниот Преспа Урбан Фест, кој од лани се вметна во Преспанското културно лето, на кој досега настапија ДНК, Владко Лозановски и вечерва препознатливиот Владо Јаневски. Манифестација која ги промовира пред публиката на Ресен македонските рап, рок, поп музичари. Други настани од областа на театарската уметност, промоции на книги, ликовни изложби и се разбира бројни спортски активности, од областа на авантуристичкиот спорт, езерски спортови врзани, значи за езерото, за водата. Годинава се одржа по четврти пат велосипедската трка Тур да Галичица, по втор пат се одржа државното првенство во триатлон. Наскоро очекуваме да се одржи и државното првенство по втор пат во нашата општина, државното првенство во далечинско пливање, трката прв до врв во рамките на манифестацијата Run Beach. Се надеваат дека ваквата понуда од различни сфери на живеењето, како уметноста, литературата, спортот, музиката и забавата, ги задоволува вкусовите на сите преспанчани, но и на сите посетители на Преспа, кои во последно ги има во голем број покрај брежјето на Преспанското езеро.